Во првата половина на 20-тиот век беше најмногу истражуван дедуктивниот тип на аргументација, особено доказот. Логичарите настојуваа да ги усовршат методите на дедуктивното докажување за да го источат влијанието на субјектот врз научните докази. Конструирањето на еднозначни вестачки символични јазици и создавање аксиоматски системи требаше да обезбеди универзално важење на научните докази. Интересот на логиката за другите видови следства произлезе од недостатоците на дедуктивното докажување и потребата за откривање и проучување на други типови логички врски. Проширувањето на доменот на логичките истражувања се одвиваше кон подрачјето кое и Аристотел го сметаше за составен дел на логичката теорија, диалектичкиот тип на аргументација. Основната цел на истражувањето на диалектичката аргументација беше да се откријат и формулираат логичките принципи на комуникацијата, кога се земени во предвид намерите, верувањата и специфичните комуникацијски цели на нејзините учесници. Суштинските карактеристики на диалектичкиот тип на аргументација се: секогаш предпоставува некаков аудиториум, се остварува со средствата на природниот говорен јазик, во аргументирањето се тргнува од веројатни премиси. Начинот на развивање на аргументацијата зависи од говорникот. Незините конклузии не се нужно вистинити, секога се подложни на оспорување. Со вклучувањето на овој тип расудување во доменот на логичките расудувања, произлезе настанување на нови логички дисциплини: правна логика, логика на прашањата, логика на заповедите и други.